Па да, како што кажеш ми, како што зборев јас пред скоро 10 месеци, 11 месеци, дека во преговори сме со Брера Холдинг, инвеститор од Италија и Америка, голема компанија, што излезе и на американската берза Nasdaq. Конечно се завршија сите процедури, 90% од акциите на нашиот клуб Академија Пандев ги купи Брера Холдинг. И од ова сезона почна една нова мисија, нов проект. Проект мислам дека ќе биде добро за не само за струмичкиот фудбал, туку општо за македонскиот фудбал, бидејќи влагаат нови луѓе со нови идеи. Приоритет ми беше да нашата школа Академија Пандев да се развива на уште поголемо ниво. Моја цел и целта на сите во првиот тим да играат што повеќе млади играчи. Овој проект мислам дека својот бенефит ќе го даде после 2-3 години со макаторна работа, со стручен штаб од Италија ќе внесеме нешто ново во македонскиот фудбал. Како што кажав, да имат сите бенефит и мислам дека ова инвестиција што го прават луѓето од Италија и Америка ќе биде добро за сите, бидејќи ќе влезат и нови луѓе, како во стручен штаб, така и во маркетинг компанија, во маркетингот. Мислам дека ние последните години во нашата академија многу имавме проблеми со маркетинг, со тренерскиот погон. Сега сме во преговори со некои нови тренери во млади категории. Сакаме стручен штаб во млади категории да работат тренери што имат лиценци. Во потрага сме по луѓе што стварно сакат, што веруваат во нашиот проект, и мислам дека сме на добар пат. Треба сите макотрпно да работиме, да и покажеме на луѓето од Америка дека и овде во Македонија може да се работи професионално. Да. Ова не значи дека Горан Пандев заминува од фудбалскиот клуб Академија Пандев, туку напротив, ја има функцијата за председател на фудбалскиот клуб Академија Пандев, кој што наскоро ќе се ребрендира. Постапката веќе е во тек и очекуваме наскоро и да дојде до ребрендирање на клубот. Со вашиот интегритет и со евентуалниот потенцијал, односно новите инвеститори, тоа значи и можност за развој на струмичкиот фудбал, омасовување, кои се визиите? Па да, како што кажа, јас станав председател на фудбалскиот академија Пандев Брера Струмица, бидејќи нашето име си останува. Читав многу и слушав му обети овде во Струмица и во цела Македонија дека Академија Пандев нема да постои, дека ќе се влага други луѓе. Тоа се нема никакви точности, нашиот клуб се ребрендира, ќе се игра во името Академија Пандев Брера Струмица. А идеите како визијата е, јас станав председател по бордот на директори во Њујорк, луѓето 8 членови што сме во тој борд одлучија јас да бидам председател. Со моето искуство, со познавањето на нашиот македонскиот менталитет, мислам дека доста можам да помогнам на луѓето што доаѓаат, бидејќи ќе имаме и странци за тренери, како што кажав, ќе дојдат и странски играчи во првиот тим. За првиот тим ќе биде задолжен Аце Стојков, исто човек од доверба на луѓето, што познава доста јазици, играл фудбал, знаеме кој е Аце Стојков, и мислам дека ќе биде еден стварно интересен проект, ќе биде добро. Луѓето, проектот овде ни е да што може да изградиме уште еден-два терени, бидејќи условите во Струмица не се баш најидеални. Располагаме со еден терен со природна трева. Мислам дека тоа не е доволно за еден клуб, за една школа како што е Академија Пандев Брера. И на почетокот ќе ни биде визија да изградиме уште еден-два терени со природна трева, да ги потикнеме децата да доаѓаат што помасовно, да работат.
како што кажав, во преговори сме со други тренери во младинските категории, мислам дека овој проект не само јас ќе имаме бенефицет сите во Струмица. Постојано слушам првиот тим. Значи ли тоа дека младинските погони на Академија Пандев, по кој што беше препознатлива, ќе биде во втор план со оглед дека веќе одредени информации се шират низ Струмица? Останувате ли со фокус, главен фокус и градењето на млади квалитетни фудбалери? Па сега да ти признам наискрено да ти кажам дека со влегувањето на овие луѓе, едноставно идејата е нашата школа да се врати како што ми беше мојата замисла на почетокот на Академија Пандев, бидејќи мојата замисла беше само младински категории, да немаме прв тим. И едноставно сега со нивната помош, со финансиската конструкција, мислам дека младинскиот погон ќе добие многу поголемо значење, како што кажав, со нови тренери, градење на терени, на турнири во Италија, се во преговори на турнири во Америка, бевме во Дубај, во Катар, имаме многу големи понуди за турнири. Една голема компанија што е позади нас и мислам дека бенефит ќе имат најмногу младинските категории. Сигурно, првиот тим нема да биде заставен, али фокус е сега да ја подигнеме нашата младинска школа на едно многу повисоко ниво како што беше досега, затоа што моите идеи и со отворањето на Академија Пандев беа младинските категории. Значи тоа дека сте отворени за нови членови, сите оние кои што сакаат да бидат со фудбалот, да бидат дел од Академија Пандев. Така, Академија Пандев останува, ќе имаме многу новости. Што кажав, тренери, нови деца, за опреми, за тоа да не збориме, ќе имаме на програмата, имаме многу турнири. Овие месеци ќе се дружиме овде на спортскиот центар, ќе направиме многу дружени со децата, не само од Струмица, во цела Македонија, и ќе ни биде чест што повеќе деца да дојдат, да се дружиме и на луѓето едноставно, на новите соственици да ја покажеме дека и во Струмица се сака фудбалот. Вие сте прв човек сега на фудбалскиот клуб Академија Пандев Брера Струмица, председател на клубот, велите засилување на тимот со стручниот штаб од Италија, засилување на нови фудбалери. Вака, ако ве прашам, Пандев, за следната првенствена сезона, како се гледа? Дали тоа ќе значи позиционирање или па градење на една основа за квалитетен тим на долги патеки или пак ќе одиме на јуриш? Види да ти кажем наискрено, знаеш, кога се гради од темелите. Ние после некоја година Академија Пандев почна да иде по други патишта и се деси тоа што се деси. Идејата е да се почне предпазливо, да се средат младинските категории. И сигурно првиот тим нема да биде заостановен, доаѓаат луѓе од Италија, нов стручен штаб, затоа може повеќе да зборувате со Аце Стојко, бидејќи он е повеќе упатен во првиот тим, одговорен и за играчи, и за тренери, и за се друго во клубот. Моја цел е младинските категории да ги подигнеме на многу повисоко ниво и за тоа се борам. И нема да биде запоставен, целта ни е ова сезона да бидеме во средината на табелата, бидејќи имаме нови луѓе, тренери кои што не го познават македонскиот јазик, не е познават македонската лига, луѓе што се работеле само со млади категории, и мислам дека и овие луѓе ќе дадат голем придонес во нашата школа. Бидејќи тренери што се работеле во Ювентус, во Милан, во Парма, имат доста искуство да го пренесат на нашите тренери да го пренесат на нивното искуство на тренерот во првиот тим. Доста деца од младинскиот и од кадетските екипи ќе бидат на тренинг со првиот тим. Идејата ми е секој среда, четврток да се игра младинци прв тим, да се гледа како напредуваат младите во младинските категории, и мислам дека имаме прав човек за првиот тим што сака да работи со млади категории. Тоа е едноставно најдобро што може да ни се случи на Академија, бидејќи човекот сака да работи многу со млади играчи. Верувате ли во сето овој проект кој што го почнавте, работевте едно цела година, така, и кога ќе ви биде исполнета душата? Што е она кога ќе дали полни терени, дали освојување на титула, не знам, после една 2-3 сезони? Кога ќе му биде исполнета? Види да ти кажам, никој не веруваше во тој проект. Единствено што верував бев јас. Помина 10 месеци, знам јас како помина овие преговори. Многу луѓе во клубот беа скептици. Али среќен сум што тоа се случи.
и се надевам дека младинските категории одиме на највисок резултат, бидејќи желбата ти е со младите да бидеме шампиони на Македонија, да играме во оваа лига на шампиони млади категории. Што може повеќе играчи да се извадат за првиот тим, нема да, како што кажав, да го запоставим и првиот тим, и мислам дека овој проект ќе даде бенефит после 2-3 години. Треба да бидеме препазливи, да работиме, да одиме само по нашиот пат. Знаете, овде во Струмици, во Македонија, многу се збори, многу муовети излагаат, али мислам дека со луѓе, вакви професионалци е сварно чест да се работи. Сепак играме во Македонија, во прва лига, каде што честопати имате критики кон целосната поставеност од страна на федерацијата. Може ли токму тоа влијание, македонското влијание или неколку фактори да влијат на тој развој на Академија Пандев Брера Струмица? Па добро, јас се трудам колку можам повеќе да привлечам луѓе од странство да го пренесат овде европскиот менталитет. Ние не сме навикнати на критики, на одговорност, и гледам и последните резултати на репрезентација, никој не презема одговорност, ова во Македонија изгледа и не постои. Се надам дека и некои други клубови ќе преземат вакви луѓе што имаат многу по-друго размислување од нас македонците. И еден ден мислам дека идејата треба да биде клубовите да ја водат, да го водат македонскиот фудбал. Бидејќи луѓето дават, улагаат во екипите, не може некој друг во федерација да ни кажува телевизиски права да не дават на телевизија, да не ни дават тоа и многу ред други работи, веќе сум зборил многу пати за тоа. Треба, мислам дека и некои луѓе да се одважат за тоа, да излезат јавно и да го поддржат нашиот фудбал, бидејќи ние имаме доста интелигентни луѓе и бизнисмени што може многу да придонесат за македонскиот фудбал, едноставно да земеме сите да размислуваме во еден правец. Ако сакаме да ја подигнеме пред се македонскиот фудбал, а после тоа ќе има бенефит и репрезентација. Бидејќи ако имаме слаба македонска лига, слаба суперлига, младинска репрезентација, тешко. Ќе имаме еднаш во 50-те години репрезентација што отидовме на европско првенство, после тоа сега можеби ќе чекаме, не дај Боже да чекаме уште 30 години пак да се пласираме. И затоа мојата идеја и на овие луѓе во федерација да седнат да разговараат, или ако не се, веќе видовме колку се способни, да се тргнат едноставно на страна. Толку можевме, толку направивме. Јас мислам дека во Македонија може да се најдат луѓе што на многу повисоко ниво може да го подигнат македонскиот фудбал. Ве заболе ова 7-0 во Англија и после воството 2-0, 3-2 со Украина дома? Па како не заболе на сите, бидејќи добро ги познавам овие деца, ова генерација. Играв со нив, го знам едноставно карактерот, како дишат овие играчи, едноставно ми е жал, сварно ми е жал за нив, бидејќи одиграа прекрасна утак 60 минути со Украина. Со Англија видовме тоа што се деси, знаеме во после 3 дена нашата репрезентација да одигра два врвни надпревари, многу тешко, тоа е факт, тоа е вистина. Али и многу некои други работи негативни влијаат во оваа репрезентација. Бидејќи кога ги гледаш играчите, не се овие играчи како што беа пред 3-4 години, кога пред да се пласираме на европско првенство. Нешто фали внатре, фали хемија, али тоа се доаѓа од надвор, од луѓето. Луѓето таму кои се вработени, тоа треба да го направат. И за крај, господине Пандев, како председател на фудбалскиот клуб Академија Пандев Брера Струмица, која е она порака или апел до сите струмичани кои што го сакаат фудбалот и се, можеби не се симпатизери на Академија Пандев или пак навивачи, но сепак, која е она ваша порака до струмичани, бидејќи ова е дел? Ма, струмичани, знаеш, овде сум роден, знам едноставно како дишат струмичани, сакат врвен фудбал, сакат модерен фудбал, и мислам дека овој проект ќе биде добар за цел град, отворени се вратите за сите деца. Како што кажа, во преговори сме со тренери, вратата на Академија Пандев ќе биде отворена за сите што сака да играат фудбал, што сака да ја гледат Академија Пандев, и се надам дека еден ден сите заедно Академија Пандев ќе ги гледаме во една од групите во европските купови. Пандев, ти благодарам на овој интервју. Благодарам.